Хуманитарни концерти во Виница на 29 и Штип на 30 април ќе организира Здружението на музичките педагози од Источниот регион. Првично планираме за овој месец, април, 29-ти, да биде првиот концерт во Виница, во Домот на културата, 30-ти да биде Штип, Дом на култура, од 19 часот. Значи, сите оние кои што имаат желба да слушнат детски хорчиња, да слушнат солисти деца талентирани од нашиот регион, потоа Орфов оркестар, мандолински оркестар, кој што верувам дека многу, многу одамна се нема слушнато во живо. Намерата на овие инспирирани млади педагози е бројот на концертите да се прошират и тие да станат традиционални. Целта е обединување на Источниот регион, на Здружение на музички педагози, децата да ги малку анимираме повеќе, да се дружат, да ја негуваат музиката, воедно и апел до сите ученици што помасовно да ги посетуваат овие часови по хор, по оркестар, затоа што тоа е едно посебно дружење со наставници и ученици кои што, нели, негуваат, вежбаат, се спремаат за некое такмичење или концерт. После одржувањето на регионалните натпревари, да можат да тие се подобро извежбат на еден начин за учество на државните натпревари. Големата идеја на маса ќе биде ставена во сабота, на 12 април, кога ќе бидат објавени нови содржини кои ќе ги стимулираат младите музичари, оркестри и бендови да покажат што знаат, да напредуваат и да се соочат со позитивни предизвици.